Етничката подолба на спортските клубови се прилева и надвор од терените кога навивачките групи политички се манипулираат, оценуваат дел од познавачите. Според професорот по социологија на спорт Иван Анастасовски, токму поради поделеноста на капиталот во фудбалските клубови на македонски и албански, најпогоден за подгревање на меѓуетничките тензии е фудбалот. Бидејќи капиталот во самите фудбалски клубови е поделен на македонски и на албански доминантен капитал, каде што по таа линија се поделени и навивачките групи. И логички е политиката тука да навлегува и да прави одредени манипулации со самите групи за да ја одржува тензијата во општеството. И најдобро тоа би можело да го направат еден фудбалски натпревар. Анастасовски додава дека институциите мора соодветно да го применуваат законот за спортско насилство, поголемо внимание да посветат на превентивата и најдно да се казнуваат хулиганите за да се спречат понатамошни насилства. Во овој случај мора да се реагира бргу, мора да се изнесат пред лицето на правдата, за да се покаже дека и покрај тоа што немаше превентивен дел пред почетокот на првенството, сега државата е спремна да стави крај. Полицијата се уште нема сознание кои се насилниците кои по фудбалскиот надпревар Вардар Шкупи претепаа петмина и предизвика инциденти во центарот на Скопје. Од МВР велат се трага по напајачите и мотивите и се преземаат мерки за расчистување на случајот. За сега велат не може да се каже дали станува збор за навивачка група и дали инцидентите кои се случија речиси едно по друго биле поврзани. Според исказите на претепаните, групата насилници носела маски и извикувала смрт за шиптари, додека со шишиња мавала по момчињата од батинци кои шетале на площадот, а вториот инцидент се случил еден час подоцна во населбата Карпош. Под навивачката група комити кои во дел од медиумите беа посочени како главни виновници, демантираа дека тие дивееле понад преварот. Зачудува фактот што ние веќе сме обележани како насилниците кои нападнале и претепале недолжни момчиња од албанска националност, иако ниту еден од недолжните не изјави дека бил нападнат од лица кои имале клубски обележја, ниту пак МВР и нивната истрага не го потврди тоа. Осуда за инцидентите стигна и од повеќе политички партии и невладини организации кои во насилствата препознаа политичка режија за одвлекување на вниманието на граѓаните од реалните економски и политички проблеми, но и обид за добивање политички поени пред изборите.